Во првите две недели од почетокот на наставата во основните и средните училишта во Србија, вкупно 52 ученици и 20 вработени биле заразени со коронавирусот, соопшти Српскиот министер за образование. Во Белград заболеле 16 ученици, а има и случаи во Сомбор, Нови Пазар, Врање, Ниш, Лесковац. Во основните училишта се заразени 7 наставници. Според министерот за образование Младен Шарчевик, парковите се местата каде можноста за пренесување на вирусот е поголема отколку во училиштата. Помалку од 2 ученика се заразуваат дневно на ниво на држава. За сега состојбата е под контрола. Училиштата се најбезбедно место каде можноста за пренесување на вирусот е многу помала отколку во парковите и спортските терени. Расте бројот на затворени училишта поради COVID-19 и во Франција. Од почетокот на школската година, само по една недела на работа на 7 септември, Министерството за образование регистрира дека 28 училишни установи и 262 паралелки се затворени поради епидемијата. Во Франција има околу 1200 нови случајни ученици заразени со COVID-19 во споредба со минатата недела. Во Молдавија пак од 1 до 14 септември коронавирусот бил дијагностициран кај 187 ученици и 2 деца од предучилишна возраст. Во моментов 10 училишта во Молдавија се затворени поради карантин. 171 клас се префрлиле на учење на далечина поради инфекцијата со коронавирусот на ученици и наставници. Во предучилишните установи од 1398 градинки во Молдавија работат 738. Две се затворени.